ВМРО-ДПМНЕ со зголемена доверба споредено со парламентарните избори. 29% од граѓаните не знаат кој е лидер на СДСМ. Ова се резултатите од истражувањето за порталот МКДМК, што го спроведе агенцијата Market Vision. Најголемите проблеми што ги мачат граѓаните во државава се криминалот и корупцијата, додека втор најважен проблем се инфлацијата, растот на цените и трошоците за живот. Дел од испитаниците одговориле дека проблеми во државава се и невработеноста, ниските пензии и плати, проблемите во здравството, емиграцијата и образованието. Споредено со истражувањето од март 2024, перцепцијата на јавноста за корупцијата и криминалот како најважен проблем во земјата се намалува, додека во фокус останува инфлацијата, растот на цените и трошоците за живот. Во однос на прашањето за распуштање на Судскиот совет и за подобрувањето на правосудниот систем, позитивно одговориле 43,2% од граѓаните, а за 33,4% од испитаниците тоа е негативна мерка. Дел од граѓаните знаат кој е новиот лидер на СДСМ, додека 28,8% се изјасниле дека не знаат. Процентот на оние што не знаат е поголем кај испитаниците од албанска националност. Во однос на тоа за која партија граѓаните би гласале на парламентарни избори доколку би се одржале утре, најголем дел одговориле дека ќе гласаат за ВМРО-ДПМНЕ. Коалицијата Вреди исто така е во пораст споредено со парламентарните избори. ДУИ стагнира, а СДСМ е со голем пад. Анкетирањето е спроведено од 16 до 25 септември со телефонско анкетирање на примерок од 1200 испитаници.